На 8 септември со почеток од 20 часот во малата сала на Центарот за култура во Битола ќе гостува познатата американска музичка звезда на ладино музика Сарах Ароесте. По потекло од Битола, по дедо и со многу убави спомени за Битола оставени токму од незиниот дедо и незините родители, доаѓа најпрво за да ја види куќата од незиниот дедо, односно тоа е една од најубавите згради на Широк со како зградата над кафебар Равена. Ја користам оваа прилика на сите граѓани на Република Македонија да им почеститам најголемиот македонски празник, значи 8 септември, независноста на Република Македонија. Сигурен сум дека гостувањето на Сара Ароесте ќе биде од витално значење за нашиот град и дека Сара нема да може толку лесно да ги сокрие емоциите што ја поврзуваа за Битола. Настанот е по иницијатива на Владо Стојанов, поддржан од Сдруженијето Архам, порталот Битола Бабам Битола, фестивалот Локумфест музика и традиција и домакинот Центарот за култура Битола. Колку што можев јас да наседам од разговорот со неа, толку пластично и убаво е и ги пренеле убавините на Битола, да таа во неа длабоко е коренета љубовта кон Битола и битолчани. Затоа и јас, како што кажа директорот, сакам да известам посебно битолската јавност за доаѓањето на Сара Ароесте. Инаку Сара Ароесте е позната америчка поп, рок, джез и стандардна сефардиска ладино музика. Гостува секаде низ Америка и низ Европа, Израел и така натаму. Заедно со Центар за култура и иницијаторот господин Владо Стојанов имаме нешто заедничко, а тоа е се повикуваме на живото културно наследство на овој град кој представува наша вечна инспирација и мотив да се движиме напред и да се отвораме кон не само кон минатото, туку кон луѓето од светот кои се поврзани со Битола. Мислам дека многумина од вас знаат дека голема еврејска заедница во Битола живееше од најранијото доаѓање на османлите на овдека, на Балконот, особено во Битола, и дека таа заедница со она и познат холокауст во целот беше направен екзодус од Битола. Меѓутоа, она што тие ни оставија еден силен културен белег, кој може би најповеќе го препознаваме преку ладино музиката, затоа што ладино беше јазикот на кој шпанските и португалските евреи зборуваја. Во рамките на овој настан, гостинката ќе презентира фотографии, видео и спомени за незиното семејство и Битола, а воедно ќе настапи со изведба на познати ладино песни од незиниот репертоар. Влезот е слободен за сите оние кои што сакаат да ја видат оваа популярна американска пејачка. Живот на неисполнета желба токму неа и беше да испее некој од своите песни на нашите битолчани, а еве сега ќе и се исполни. Сара Ароесте патува низ светот со спојување на оригинални и традиционални еврејско-шпански народни песни со нејзината уникатна комбинација од рок, поп и джез. Врз основа на нејзините семејни корени од Грција и Македонија и Шпанија, Ароесте работи неуморно за да ја врати ладино музиката во новата генерација. Таа ќе го издаде Together, првиот двојазичен празничен албум на ладино-англиски, оваа есен. Во 2014-та таа ја освои сефардската награда на Меѓународниот фестивал на еврејска музика во Амстердам, а во 2015-та ја представуваше САД на Меѓународниот фестивал на сефардска музика во Кордоба, Шпанија. Yeah.